Gospođo Jankulovska, не се стекнале МВР, антикорупцијска и УЈП со станови од 200.000 евра. Туку вие лично. Тоа што ги ставате институциите во тешка состојба, без аргументи да ве бранат, тоа е друго. Вие објаснете, просто, со да или не. Имате или немате станови вредни 200.000 евра со кои што сте се стекнале по 5 години откако сте станале министерка? Еве го вашиот анкетен лист. Вие сте ги пријавиле. Значи, имате. До 2006 година сте живееле во 50 метри квадратни. Кажете, каде и од кого може да се купа два стана од 214 метри квадратни среде центар на Скопје за 140.000 евра, како што тврдите во анкетниот лист? Значи за помалку од 700 евра по метар квадратен. Бидејќи во анкетниот лист не сте го навеле основот на стекнување, прашањето е просто. Каде и од кого? Тврдите дека сте земале 100.000 евра кредит. Во вашиот анкетен лист нема кредит од 100.000 евра. Сте пријавиле само кредит од 14.000 евра. А има двојно поголема сума на средства, ама на заштеди. 24.000 евра заштедени во девизи и денари. Или 15.000 евра повеќе, откако во 2006 година се станале министер за внатрешни работи. Ајде и да имате кредит од 100.000 евра. Како ви успеа со плата од 60.000 денари да земете толкав кредит, кога тоа не им успева ниту на фирми? Месечна рата за таков кредит не би можела да биде помала од 80.000 денари. А вие во анкетниот лист сте навеле дека единствен приход вие платата. Еве на ова, господјо министерке, одговорете. Како сте се стекнале со стамбен имот од 200.000 евра за 5 години, при тоа ги намаливте останатите кредити за 11.000 евра, а сте успеале и да заштедите 15.000 евра со административна плата. Немојте да се криете зад институциите, господи Јанкуловска, со коментари дека некој девалвирал институции. Прво, вие не сте институција. Второ, ако некој девалвира институции, тогаш тоа сте вие. Благодарам, повелете со прашање. Може, може. Господине Шкрева, помора до мене се кој сум изгласно одјавирување за јавни набавки кои се делеле во Обштина Струмица на име на лица од најтесното семејство на Зоран Заев. Кој одржи пресконференција по првите одјавирувања, меѓутоа, кој е вашиот стан за нови одјавирувања? Значи, ВМРО ДПМН секој ден го зголемува фондот на лаги. А ако внимателно ги следите пресконференциите на ВМРО ДПМН, не станува збор за тендери што ги доделувала Обштина Струмица. Предлог буџетот беше најавен вчера на пресконференција, не е доставен до Социјалдемократскиот сојуз.